Сеа, ако не можам да најдам работа во мојата област, имам возачка дозвола за камион. Прашуваат дали може да работи како возач на камион. Сега, за да можете да работите како возач на камион во Германија, откако ќе дојдете во Германија, треба да ја смените вашата возачка дозвола во германска возачка дозвола. Откако ќе ја смените во германска возачка дозвола, можете да работите како возач на камион. Ако не можете да најдете работа во вашата област, на пример, можете да работите како менаџер на магацински материјали во овие логистички компании. Називот на вашата работа ќе биде квалификуван. Значи, не сте обврзани да работите во вашата област. Значи, областа во која ќе работите може да биде, на пример, канцелариски менаџмент, може да биде надзорник, може да биде менаџмент на медиумски содржини. На пример, кунден експерт, односно експерт за клиенти, може да биде менаџер на бизнис. Се разбира, можете да работите во овие и слични области. Видете, порано, според овој закон, претходниот закон, имаше услов да се работи една година во таа компанија и 3 години во истиот сектор. Но овој закон потпишан на 29 март 2023 година и објавен во Службен весник на 18 август 2023 година. Законот за имиграција на квалификувани работници, наречен Einwanderungsgesetz, ги укина сите овие забрани. Секој што сака може да работи во која било компанија на саканата позиција, под услов да е квалификуван. Затоа можете да работите во различни области. Можете да работите и како возач. Под услов да сте квалификувани, можете да ги работите овие работи. Нема проблем.